Мафијата е непобедлива. Оној што молчи и ја наведнува главата умира секој пат кога го прави тоа, оној кој зборува гласно и оди со глава крената високо умира само еднаш. Ова е цитат од познатиот италијански антимафија обвинител Джовани Фалконе, кој на својот Facebook профил неодамна го постираше Фросина Ременски, професор на Факултетот за безбедност. Фросина е гостин во ова издание на студио. Фросина, добре дојде. Прво да почнеме кога сум кај ова, кој ти беше мотивот да го постираш овој цитат од Джовани Фалконе? Прво благодарам на поканата. Цитатот на Джовани Фалконе не го постирам прв пат. Значи, ова е еден пост кој што ми е омилен и го постирам од време на време, секогаш кога ќе се соочам со иронијата и со абсурдот на денешново време, кога нашиве институции задолжени за борба против криминалот остануваат неми пред фактите, гласините и се она што значи јавно изнесување на докази за сторен криминал. Една од клучните обврски на институциите за борба против организираниот криминал и корупција, во овој случај Министерството за внатрешни работи и јавното обвинителство, меѓутоа и обврска на сите задолжени во вршење на јавните функции и јавните овластувања, е секое криминално дело да го пријават и да го процесуираат на соодветен начин, односно да го истретираат согласно прописите и мерките кои што им стојат на располагање. За жал, во Република Македонија веќе подолго време прашањето на борбата против криминалот останува декларативна заложба на власта и секогаш кога ќе се отвори прашањето за борбата и против корупцијата и криминалот се навраќаат... Ајде да ме Фросина конкретно. Вие лично како професор на Факултетот за безбедност до обвинителството доставивте документи поради сомнеш, основа според вас, за тоа дека е направена малверзација при набавка на лабораторија од доста сензитивен карактер за Факултетот за безбедност, покрај другата лабораторија која може да се користи за следење на телефонските комуникации. Пријавата ја доставивте во април 2013 година како граѓанин Фросина Ременски. Што се случува? Што е судбината на оваа ваша пријава? И за јавноста и по-конкретно за подобро разбирање на случајот, значи случајот го пријавив не со документи, туку со кривична пријава и доказен материјал во април 2013 година, после откривањето на мега скандал на Факултетот за безбедност, кога во вршењето на својата должност продекан за настава дојдов до податоци и документи дека факултетот фиктивно се аплицирал, значи, во име на Министерството за внатрешни работи на проектот и повикот на владата за опремување на лаборатории за високообразовните институции и универзитети. Имајќи го во предвид фактот дека Министерството за внатрешни работи како орган не е државен универзитет и високообразовна институција, претпоставувам дека идејата била набавување на опрема за потребите на Министерството и можност тој повик на владата да биде искористен како можност за аплицирање. Надвор од сите процедури законски пропишани, надвор од одлуките на органите на факултетот, деканатската управа и наставно-научниот совет како највисоки органи, без запознавање на ниту еден вработен на Факултетот за безбедност. Ова што го велите сега е документирано? Се е документирано, постојат документи за тоа дека не се почитувала процедура. Постојат документи, и тоа повеќе од еден документ. Значи, кривичната пријава има свои две дополнувања со многу повеќе материјал од она кое што беше првичен доказен материјал. Во онаа фаза кога се соочивме со проблемот на набавка на многу сензитивни лаборатории, меѓу кои што е автоматизиран систем за регистрација на траги од папиларни линии или лабораторија за криминалистичка идентификација, во кој што за чудо големо ние фигурираме во Бирото за јавна набавка заедно со Македонската радиотелевизија, значи Министерството за образование и наука огласува оглас на Бирото за јавни набавки, исклучува договор во кој што вели дека се набавени две лаборатории за Македонската радиотелевизија и една лабораторија за Факултетот за безбедност во вредност од 151 милиони нешто илјади денари. Мислиш, што лабораториите ги нема нигде? Значи, тоа е
Фактот дека ние воопшто ги немаме добиено лабораториите, иако Не постои документи, постои значи одлуки на влада во кои што тие првично ни се даваат на трајно користење, па во неполни месец дена ни се ги немаме, никогаш и не сме ги имале. Значи, Министерството за внатрешни работи одговара на барање на Transparency International, на барање за пристап до информација од јавен карактер, тврди дека лабораториите се во Министерството за внатрешни работи, иако се сомневаме во тоа, бидејќи досега со ниту еден акт нема записник за примопредавање на лабораториите помеѓу Министерството за образование и факултетот и помеѓу Факултетот за безбедност и Министерството за внатрешни работи. Ме интересира што вие можете да дојдете до онаму каде што можете да дојдете со документите кои сте ги нашле во факултетот како член на управата на факултетот. Обвинителството може, особено со новиот закон, може да отиде многу понатаму. Дали и што се случува во таа истрага кога обвинителството ја превзема, ако ја превземало, по поднесувањето на кривичната пријава од ваша страна? Убаво е да го спомнам фактот зошто јас, Фросина Ременски, како граѓанин поднесов кривична пријава, исполнувајќи ја мојата граѓанска должност од членот 273 од ЗКП, точно, бидејќи тоа е ставот 3 од обврската на секое службено лице во вршењето на својата службена должност, доколку дојде до сознание за сторено кривично дело кое што се гони по службена должност или на некој вид е известено од друго лице дека такво дело е сторено, има обврска да ги информира надлежните институции. Бидејќи тоа не се случи во периодот од јануари до средината на март, во сите можни комуникации што ги имав со надлежните тогаш во прва инстанца ректорот на Универзитетот Климент Охридски Битола Златко Жоглев, добив уверување дека комисија од универзитетот ќе го преиспита случајот, ќе види утврди одговорноста на претходниот декан. Меѓутоа, она што во меѓувреме се случи е, ние како раководство бевме разрешени, суспендирани од ректорот со некои смешни образложенија кои што излегуваат надвор од аргументите зошто тоа се чини. Се прашај дали има смисла тоа што сте го направиле? Според тоа, колку обвинителството, дали е во тек постапка, истрага? Да, има определено обвинителот презема истражни действија, одделот за организиран криминал при Министерството за внатрешни работи веќе ги обавува соодветните разговори со лицата наведени во кривичната пријава, собира докази и она што можам да го кажам е дека во оваа фаза на првично поднесена кривична пријава со одреден доказен материјал и 2 дополнувања со проширување на кривичната пријава и на други лица со дополнителен доказен материјал, значително го отежнува моментот на непостапување на обвинителството во овој случај, бидејќи има несоборливи докази, да не звучам познато како со оваа изјава, сакам да кажам дека овие непобитни докази го ставаат и обвинителството во позиција да не може да ја отфрли кривичната пријава. Фактот дека е пристапено кон собирање на докази и истражни действија зборува дека пријавата е прифатена, се работи, имам информации дека е проширена и на други лица. И тоа ми остава, да кажам, надеж дека во одреден временски период кога реално ќе се отстранат сите пречки во објективното постапување на институциите и обвинителството, тоа ќе биде можеби и реализација на годината. Бидејќи фактот дека во овој случај преку повеќе незаконски действија високи функционери од власта учествувале во една или во друга фаза на овозможување, посредување за добивање на поволности на конкурс кој што примарно не е за органи на државна управа, туку за универзитети и факултети, треба да биде испитана нивната одговорност во овој случај. Фросина, во една прилика редакцијата на Нова пренесе исто така еден ваш пост во кој се обраќате практично до службениците кои работат во Министерството за внатрешни работи и велите дека тие луѓе треба да се охрабрат, а не да се плашат и треба да се охрабрат да ги кажуваат, јавно да ги
обзна на сознанието до кои доаѓаат, а кои се однесуваат на прекршување на законите. На што конкретно мислите? Мислите дека луѓето, тоа е често тема на разговор, дека луѓето се уплашени, не сакаат да зборуваат. А тоа го имаме и ние како проблем, како новинари. Често луѓе не јавуваат за некои проблеми, но потоа кога треба јавно да зборуваат, велат не, јас сепак ми е страв заради семејството или други причини. Мислам дека во Македонија се создаде таква атмосфера на молчење и на прикривање на фактите, што дополнително го засилува моментот на страв кај граѓаните. Тоа мора да престане. Мислам, некогаш и со лични примери се обидуваме да укажеме дека секое одолговлекување или криење на фактите и на вистината оди во прилог на противзаконието или беззаконието. Кога го цитиравте постот што беше мотивиран минатата година во август месец во периодот кога вработени во Министерството за внатрешни работи нема функционална електронска здравствена картичка, одличен пример бидејќи со моето дете, кажат дека го немаат тоа што им следува. Го немаат тоа што им следува. Не мислев само на нивните проблеми со кои што се соочуваат на своите работни места, поаѓајќи од нефункционалниот систем на кариера, неутврдени критериуми за напредување, распоредување или деградирање. Понатаму неутврдените критериуми за позитивно оценување на работата, казнувања, вработување, се она што влегува во корпусот на нивни права и обврски што им следат и по колективен договор. Едно од моите клучни укажувања во тој коментар беше каде е македонскиот полициски синдикат, бидејќи денеска се актуелни нели синдикалните лидери, убаво е да се каже дека и председателот на македонскиот полициски синдикат некако ги ужива бенефитите и привилегиите со својот во овој случај работодавец, што ги остава во незавидна позиција полициските службеници кои што навистина имаат проблеми со спроведување на правилата на работа на Министерството за откако го зналивте ова за набавките на факултетот за безбедност и таа фамозна лабораторија, на кој тип на последици не идовте? Знаете, последиците... Бевте разрешени од управление? Да, тоа беше, мислам, предизборниот период на 15 март ние бевме разрешени како раководство на факултетот, иако антикорупцијската комисија укажа дека не треба во тој период да се вршат никакви разместувања, вработувања, распоредувања, унапредувања. Ние, за жал, на неоснована одлука на ректорот на универзитетот бевме суспендирани прво како раководство и на 8 април бевме и мислам и разрешени од сенатот на универзитетот. Тоа се можеби не толку болните моменти во оваа фаза на соочување со притисоци и закани од типот луѓе од кабинети се јавуваат да се закануваат по работно место, по живот и така натаму. Јас во мојата кривична пријава која што ја поднесов до јавното обвинителство, поведена и од последиците кои што сме ги трпеле како семејство претходно, но и во очекување на некои можни идни притисоци, сум укажала на обврската на обвинителството на заштита на соработниците со правдата, како обврска од Конвенцијата за борба против корупцијата од Обединетите нации и дека тоа е обврска на институциите задолжени за борба против криминалот. Дури и во Законот за спречување на корупцијата, кој што го има во Република Македонија, има една одредба во која што вели дека никој не може да трпи штета заради тоа што ќе пријави кривично дело. Сега да кажете доколку вие кои сте изнеле, сте се декларирали како соработник на правдата, доколку сте изложени на притисок, законот би требало да ве заштити. Законот и институциите. Во овој случај заштитата треба да дојде од обвинителството, од народниот правообранител и од Министерството за внатрешни работи. По многу меѓународни конвенции, документи, договори, Македонија, како сите земји кои се декларираат дека се борат против корупцијата, би требало да овозможи заштита на соработниците на правдата, дојавувачите или whistlebloweri, како што е тоа популарно во светот.
како термин. Што се случува кај нас? Дали во моментов постои таков закон кој ве заштитува? Законот за спречување на корупцијата содржи две одредби кои што претходно ги кажав, дека забранува било какво нанесување на штета од државен орган поединец кој што би бил во насока на заплашување или на притисок за повлекување на лицето кое што веќе пријавило или изнело докази за сторено кривично дело. Интересно е што во Република Македонија ваквите механизми дури и да не заживеа. Народниот правобранител кој што нели треба да се грижи за правата на граѓаните кои што се прекршени од страна на органи кои што имаат јавни овластувања, нема такви механизми за заштита. Туку најчесто тие даваат една генерална препорака дека заштитата најчесто треба да се бара нели од Министерството за внатрешни. Искуствата во светот, во високо развиените демократи кои реално имаат резултати во борбата против корупцијата? Знаете, во однос на заштитата на дојавувачите или соработниците на правдата. Во високо развиените земји, мислам тука на пред се на Соединетите Американски држави, Англија, Франција, но и италијанското искуство е доста интересно по ова прашање. Се многу, како да ви кажам, податливи за пример како тоа треба да функционира и во земјите во кои што се прават обидите во ова борба против организиран криминал и корупција. Во овие земји, да кажеме, соработниците со правдата имаат, да не кажам, и статус на заштитени сведоци. Не би можело да се поистовети терминот или улогата на заштитениот сведок во постапката и оној што е соработник со правдата. Заштитениот сведок во основа или учествувал или имал одредени сознанија дека одредено кривично дело се случува, на индиректен или на директен начин имал директни сознанија и контакт за време на вршењето на кривичното дело. Наспроти, да кажеме, соработниците со правдата кои што доаѓаат до факти и сознанија за сторено кривично дело, со докази аргументирано, го пријавуваат на надлежните органи, меѓутоа не ја добиваат она заштита која што им следува. Потсетете се само, да кажеме, на улогата на Джулија Робертс во досието Пеликан, да кажеме. Од сите најголеми афери кои што биле откриени од луѓе кои што немале директен контакт можеби со групата или во институцијата која што е го извршила кривичното дело, но дошле до сознание за тоа дело и во соработка со други институции успеале да обезбедат несоборливи докази пред кои што институциите молчеле. Случајот Сноуден според вас, како го толкувате вие? Е соработник со правдата или е шпион? Бидејќи сега тука доаѓаме на една граница која некогаш може да тешко да се дефинира каде е што, дали е во делот на шпионажата или е во делот на луѓе наречени соработници со правдата. Знаете, фактот дека Сноуден е пребеган од Соединетите Американски држави изнесува податоци кои што безбедносните служби на САД ги класифицирале како строго доверливи. Фактот дека и можеби тој вид на информации му обезбедува одредена поволна позиција во земјата во која што предстојува заради интересот на земјата за карактерот на тие информации, него го прави во овој случај ранлив од секоја позиција. Дури Мислите затоа што прво не се обратил до надлежните американски институции? Па знаете, необраќањето до надлежните институции од страна на Сноуден предпоставувам недоверба дека ќе може и реално да направи нешто во случајот на информациите до кои што дошол. Недовербата во соодветното постапување го натерало тоа да ги изнесе информациите надвор, меѓутоа и самото изнесување на информациите надвор веќе му прави
дополнителен проблем во решавањето на неговиот статус и генерално на се она што тој го презема сега од таа позиција на барател на азил, заштитено лице во земјите од Европа. Фросина Ревенски, благодарам што бевте гостин во студиото. Благодарам и на вас.